Заговорниците на Тиранската платформа рекоа дека до 24 март ќе има влада која ќе функционира според овој срамен документ. Денес е 24 март и благодарение на граѓаните кои излегоа во поддршка на иницијативата за заедничка Македонија, повеќе од 200.000 на повеќе од 40 градови и села на повеќе локации, ваква влада денеска не се формира. Во Македонија не се формира влада која ќе функционира според Тиранската платформа. Ова е нова, голема, многу значајна победа за сите граѓани кои излегоа со поддршка на иницијативата и идеите на заедничка Македонија. Односно граѓаните кои излегоа да покажат дека се спремни и крајно одлучни да се борат за зачувување на земјата онаква каква што ја сакаат, земјата во која што живеат. За зачувување на знамето со сонцето кој грее еднакво за сите, јазикот македонскиот на кој што сите се разбираат, за зачувување на химната од првиот Илинден. Упорноста, присуството, посветеноста и разбирањето што го имаме кај народот ни дава сила и право да ги повикаме во уште поголем број, да не се откажат и да продолжиме до остварување на своите цели. Приклучете се, сите сте добре дојдени без разлика на вера, нација или па политичка определба.